Лесно е да научиш да читаш Брајлово писмо. Ей, сега чекам. Дали е така или не е така? Моето име е Веира Саликовска, јас сум дипломиран специјален едукатор и рехабилитатор и сум лицето со още еден дек. Здраво на сите, јас сум Елена Кочевска, дел од тимот на Полио Плюс, движење против хендикап. Здраво, јас сум Томица Стојановски, председател на Националниот сојуз на глуви и наглуви лица на Република Северна Македонија. И денеска ќе ви кажеме неколку работи околу лицата со хендикеп, дали се така или не се така. Лицата со оштетен вид имаат подобро развиен слух. Не е така. Лицата со оштетен вид со самото користење на слухот, многу повеќе го изоструваат од другите достатите сетила, заради тоа што недостатокот од сетилото за вид го компензираат со сетилото за слух. Губењето на одреден на некое сетило не значи развивање често на друго сетило. Дали ќе развиеме одредени сетила или не, зависи од тоа колку самите ќе вложиме во развивање на тоа сетило. Сите лица со пречки во слухот можат да читаат од усни. Не сите лица можат да читаат од усни. На глувите, лицата со оштетеност во слухот, да, многу ни помагаат толкувачите. И меѓу нас глувите 60% не може да прочитаат. Додека пак 40% да разбираат и читаат од усни. Со глувите е потешко. Слепите лица не гледаат воопшто ништо. Не е така. Делот слепите имаат некаква перцепција за светлина, но има и слепи што навистина не гледаат ништо. Сите лица, корисници на количка, се болни и во постојана болка. Во основа, лицата кои што користат колички не се нити болни, нити се во постојана болка. Болката е дел од самиот Homo sapiens. Количките всушност се само алатки за да видиме што е можно по-мобилни и по-подвижни низ во нашиот живот и да бидеме понезависни. Исто е како и бебињата. Дали бебињата кои што се во количка се болни и се во постојана болка? Не. Само служат како превозно средство од точка А до точка Б. Слепите лица не сонуваат. Не е така. Има слепи лица што сонуваат, но разликата е во тоа што ако слепото лице ослепело пред 3 години, можеби перцепцијата на сонување е многу поразлична од оние што ослепеле покасно. Е сега, кога сонуваат слепите лица, можеби не е таа слика како и видните лица што ја сонуваат, едноставно се како тоа што го сонуваат се како силуети. Па сонот не зависи од тоа дали ви се склопени очите или не. Колку имате фантазија, колку сакате да одите на други светови, колку сакате да видите на друга нов хоризонт. Ето тоа зависи од нашиот ум, а тоа пак бара повеќе апсорбирање на нови податоци, нови информации. Патувањето на Марс е убаво и без летало. Глувите и наглуви лица не можат да возат автомобил. Јас лично, нели како глуво лице, можам да возам автомобил. Така зборам и за повеќето наши членови.
како и слушните ние можеме да возиме, но проблем имаме во свирката. Доколку некој свирне, ние не можеме да реагираме, не допира тоа до нас. Пратиме цело време во сообраќај преку ретровизорите, преку огледалата. Буквално гледаме на сите страни со очите, жмигавците, светлата, трепкањето, тоа ни е сигнал. Наместо свирката кој што го гледаме и почитуваме во сообраќајот, доколку некој позади мене трепка, значи јас го видам тоа преку ретровизор, реагирам дека треба да направам промена, дека нешто се случува во автомобилот. Доколку ми се запали сијалица, реагирам дека знам дека вратата ми е отворена, багажникот ми е отворен. Ако ми трепка од позади возачот, знам дека треба да се тргнам на страна да го пуштам. Сите сме исти во сообраќајот, нема разлика меѓу слушните и глувите, но ние разликата е во тоа што свирката не допира до нас, но за сметка на тоа сите светла ги пратиме. Уште сакам да додадам дека глувите лица кај нас во државата имаат право согласно закон или да полагаат и право на користење на возачка дозвола од Б категорија, додека возачка дозвола од С за камиони и за поголеми возила немаме право. А тоа во поразвиените земји, европски и светски земји, има, знам, глуви лица кои што возат камиони и тоа го работат. Шофери се во компанији. Лицата со попреченост се зависни од другите и секогаш имаат потреба од помош. Делумно е така. Многу често лицата со попреченост имаат потреба од помош, но сепак зависи од самата индивидуа и од самата попреченост. Например, лице кое со, не знам, длабока интелектуална попреченост има постојана потреба од помош. Лице кое е слепо, зависи колку е функционално. Може би нема да има потреба од постојана помош, но сепак во одредени работи има потреба од помош. Секое едно лице, всушност, е зависно од некој друго лице. Сите ние бараме помош од нашите пријатели, од нашите другари. Кога ни е тешко и кога паѓаме во некоја љубовна болка, и ѕвониме на нашата другарка или другар, и се жалиме и бараме помош, што сега да направиме? Да му пишеме писмо или не? Напишеме порака, да се јавиме. Како и сите лица, така и лицата со попреченост, и ние имаме потреба од поддршка од нашите пријатели, од нашето семејство. Меѓутоа, нашата поддршка, односно поддршката која што нас ни треба, е во малку поинаква можеби некогаш форма. А тоа е често изразена преку персоналните асистенти, која што пак не е сервис, туку е право. И затоа често ние лицата со хендикеп, попреченост, бараме да државата ни обезбеди право на користење на персонален асистент. Асистент кој што всушност само ќе ни помогни полесно да ги пребродиме физичките бариери. Асистент кој што всушност ќе ни помогни да стигнеме од А до Б, исто како и количката. Лесно е да научиш да читаш Брајлово писмо. Делумно е така. Ова најмногу зависи од самата индивидуа, односно од самото дете. Периодот кога ќе почнете да читате Брајлово писмо, односно периодот кога почнувате да се описменувате. Исто така многу зависи од тактилната перцепција на самото дете, колку му е сетилото за допир развиено. И многу зависи кој ќе те учи Брајлово писмо. Ти на колку години го научи? На 7. На 7? Да. Знаковниот јазик е универзален за цел свет. Знаковниот јазик на македонски е ист со знаковниот јазик на англиски. Не, тоа не е така. Нашиот македонски знаковен јазик се употребува за нашето подрачје, во нашата држава. Во целиот свет постои интернационален знаковен јазик, кој што има поедноставни знаци, и тоа е исто како англискиот што е во говорниот.
Во светот, но и кај нас, често се зборува дека символот на количката се однесува на сите лица со попреченост или сите состојби на попреченост. Така, често на местата обележани за паркинг места за лица со хендикеп или попреченост, ќе го видите знакот кој што е обележан во количка. Мојата заедница не е хомогена, е многу хетерогена. Се состои од голем број на лица кои што имаат различен состојба на попреченост. Тука спаѓаме и ние, лицата со физички хендикеп, лицата со сензорен хендикеп, слепи и глуви, лицата со интелектуален, лицата со психосоциален хендикеп, како и сите комбинации кои што може да ги имаме помеѓу нас. Меѓутоа, за да може да не препознае заедницата без хендикеп и да го препознае нашиот колектив како група, е избрано од страна на заедницата без хендикеп дека количката всушност ќе представува меѓународен символ за самата заедница со хендикеп. Паркинзите кај нас се релативно со мал број на места, едно до две места за инвалиди. Така, и ние глувите лица се паркираме на тие места бидејќи символот е инвалидска количка. Но на нашите возила ние преферираме глувите лица да го поставуваме нашиот символ, а тоа е пречкртано уво. Нашиот символ е уво кое што е прецртано со цртичка. Не е во ред луѓето без физичка попреченост да паркираат на паркинг наменет за лица со попреченост, макар и на две минути. Се додека не се научиме да си ги почитуваме стандардите и договорите, не е во ред и ќе се смета за кривично дело доколку лицата без хендикеп, не би рекла само физички, без хендикеп, се паркираат на места наменети за лицата со попреченост. Не е две минути, него само да застанат и да се тргнат. Значи, се смета за дискриминација, се смета за вознемирување и така натаму. Воопшто, не е коректно да не ги почитувате правилата за кои што сме се договориле заеднички со ратификувањето на Конвенцијата за правата на лицата со хендикеп. Лицата со оштетен вид не можат да користат технологија, апликации, социјални мрежи, видеоигри. Не е така. Лицата со оштетен вид тотално можат да користат технологија со говорен програм, исто така можат да користат и апликации, социјални мрежи, како и видеоигри прилагодени за лица со оштетен вид. Односно, тие се аудио-видеоигри. Јас користам говорен програм, односно аудиочитач Кикор на македонски јазик и сам со се што ќе допрете на самиот екран ви се претвора во звук. Значи може да користите социјални мрежи, секако вид апликации, може да пишувате пораки, дури има дел каде што некои слики каде што се објаснети, можеби не се целосно објаснети, има на пример дел каде што објаснуваат дека на таа слика има природа или двајца луѓе или луѓе во костим или не знам што, така да може да се користи слободно говорниот програм и е од голема помош. Слушните апарати помагаат целосно да се врати слухот. Не, тоа не е така. Тие што се потполно глуви, слушни апарати не користат, додека пак наглувите лица кои што имаат оштетување во слухот, преку слушниот апарат може да се разјаснат многу гласови, појасни да бидат. И тоа доколку лицето кое што говори од другата страна е во поблиска близина. Гласовите преку апаратот се појасни. Доколку е подалеку, веќе се јавува мешање на гласовите и не се толку јасни гласовите кои што доаѓаат преку слушниот апарат. Тие што се наглуви лица, се во блага предност од потполно глувите лица, бидејќи можат да допрат до нив одредени гласови и повеќе гласови, додека ние глувите доживотно не можеме тоа да го почувствуваме. Никогаш не треба да ги прашуваме луѓето за нивната попреченост, непријатно е. Не е така. Зависи многу од самата личност на човекот, дали си
дали ја прифатила попреченоста или не, но сметам дека слободно може да се прашува било што за самата попреченост, така и повеќе луѓето ќе знаат какви личности сме, ќе дознаат многу повеќе за попреченоста и така ќе можат многу повеќе да ни помогнат на слицата со попреченост. Напротив, состојбата на попреченост, хендикеп е всушност дел од човековата разноликост. И се додека не прифатиме дека нашата состојба на хендикеп е само уште една убава карактеристика која што е носич Homo sapiensот, се до тогаш ќе имаме предрасуди едни спрема други. Глувите и наглуви лица не можат да свират музички инструменти или да танцуваат. Да, делумично е тоа така. Наглувите лица, тука би кажал, да, можат они да танцуваат. До глувите лица музиката не допира, звукот не допира, но они го осеќаат ритамот, го чувствуваат ритамот. И копираат, ги пратат чекорите од другите лица и така можат да танцуваат. Грешки се прават, да бидат професионални не можат, но можат доколку поединци сакаат да научат. Ние имаме традиција фолклор, каде што се учат, се вежбаат чекорите и глувите преку тие вежби ги паметат чекорите и можат да ги изведат потоа на сцена. Ритамот го чувствуваат преку подот, доаѓа ритамот до нив, вибрациите. Што можам да направам јас лично за да помогнам да се отстранат бариерите со кои се соочуваат лицата со попреченост? Кога зборуваме, да зборуваме за сите, да не зборуваме за нас. Што може да направиме е да ја промениме свеста наша и да прифатиме дека лицата со хендикеп се само уште една разноликост во нашето нашето човештво и дека тоа не е болест, не се ни пренесува преку крв, може да даваме крв кога и каде сакаме, без разлика на нашата состојба на хендикеп. Може да се влюбувате во нас, но и ние да се влюбуваме во вас и тоа да ни представува бариера за развијање, за убав еден живот, за една убава земја, каде што сите ние едни со другите почнеме да живееме, а не едни покрај други, префрлајќи си различни погледи и различни збора. Има обуки се спроведуваат во сојузот, каде што се изучува знакомниот јазик, тоа е нашиот мајчин јазик, јазик кој што нели постојано го користиме. И доколку слушните лица доаѓаат во поголем број на тие обуки, ќе се надмине овој проблем. Ќе имаме беспрекорна разбирање и комуникација. Како да не именувате? Може би, се додека не одредиме ние заедницата со хендикеп термин со кој што ќе не условувате, е може би добро вие да не прашате како сакате да не условувате. Меѓутоа, термините како атипичен, посебен или посебна, а специјално е детево, потрудете се воопшто да не ги користите. Лице со попреченост, лице со хендикеп, лице со инвалидност и може би коректните се термини кои што во моментот би требало да бидат користени од страна на сите чинители и од страна на медиумите. Различниот пристап или ние како што викаме терминолошкиот апарат најчесто е одраз на интересите на заедницата без хендикеп. Заедницата со хендикеп е поле кое што е всушност предмет на политика и на пари. Па оттука и различните именувања кои што вие сакате да ги наметните за да си ја најдите вашата улога. За почеток, лице со хендикеп, лице со попреченост, лице со инвалидност ќе биде првата лекција на која што ќе треба да се посветите. Без атипични, без ненормални, без специјални и без жолти траки за тоа да не обележите дека ние сме различни од вас.